Тие се болни, непријатни и хронични, дури може да бидат и опасни, доколку нивната ескалација се случи кога не треба. Станува збор за травматичните хемороиди кои не ги одминуваат ниту мажите, ниту жените. Самите хемороиди како болест представуваат еден вид проширување на венскиот сплет на крвни садови во аналниот дел и во долниот дел на сигмата, односно дебелото црево. Симптомите на хемороидите обично тие почнуваат со едно чешење во аналниот дел, па зависи каде се, дали се внатрешни или надворешни. Иначе тие понатаму се изразуваат со болки кои што може да бидат многу јаки болки, и обично кога имаме запек, кога имаме тврда столица, тогаш се исто така многу јаки болки. Спасот од хемороидите е предизвик за медицината долго време и освен традиционалните третмани, современата наука го предлага и следното. Ако се почетните фази, се дава антибиотик, најчесто даваме цефалексин, и се дава мас, хепатотромбин, аварикон и така натаму, некоја мас која што ќе го намали отокот. Ако не даде резултат терапијата, што е антибиотската терапија со серопептазата, значи со кремите или со чепчињата, тогаш се оде на оперативен зафат. Сепак, пред тие да ни се случат, можна ли е превентива? Превенцијата е најдобар начин на лекување на хемороидите, значи уште на почетокот ако бидат приметени, уште помали симптоми, значи да се трнат причините, значи начинот на исхрана да биде променет, да се пие многу течности, за да немаме тврда столица, например, да се јаде течна храна, да се избегнуваат газирани пријалци, да се избегнуваат љута храна, избегнува мрсна храна, да се повеќе на здрав начин на исхрана да се спроведе и да се внесуваат многу растителни влакна, кои што најмногу ги има во зеленчуците и овошјето. Статистиката на овој проблем говори дека хемороидите засегаат четвртина од возрастната популација.